Претседателке, почитувани присутни, почитувани пратенички, пратеници, почитувана македонска јавност. Затоа постои Македонското собрание, затоа се боревме за демократија и за плурализам. Одговорност мора да има. Но овој пат ви ветувам дека одговорни нема да бидат медицински персонал, сестри, технички секретарки или други жртвени јагниња. Можеби нема да биде ни поранешниот директор Васев. Затоа постои презумпција на невиност во оваа држава, во македонската држава. Овде разговараме за суштински работи. Кој го врши криминалот? На кој начин се извршени злоупотребите кои што ги читаме во ревизорскиот извештај за работењето на клиниката? Кој управувал позадински со злоупотреба на ингеренциите? На кој начин се определувало кој ќе добие терапија, кој не? Кој одлучувал за животот и смртта на луѓето? И тоа се прашањата кои што нас не интересираат. Сите овде дискутираме за едно суштинско прашање. Дали носителите на државните и на јавните функции, кога одат во партија и кога си ги искажуваат своите амбиции и кога ја запоседнуваат извршната власт, се свесни за тоа дека ќе треба да сносат и одговорност ако истото не го исполнат? И тоа се прашањата на кои што јас не добив одговор. Она што мене ме интересира, не е да се впери прст и некому да се нанесе штета трајна на углед, на чест, на морал и така натаму. Овде не вршиме гилотинирање. Сите сме загрижени, бидејќи ова е сериозна тема која што отвара друга дополнителна Пандорина кутија за целосната ерозија во здравствениот систем во Македонија. И тоа не е нешто што треба да го сметаме како напад, ниту на истото да одговараме паушално. Вие сите сте викнати овде доброволно да дојдете како сведоци. И со вашето прифаќање на тоа што дојдовте овде, покажувате дека сте свесни дека сте или во одреден период сте вршеле државна јавна функција за која што ве плаќаме сите ние. Значи, тие не ви се дома приватни пари. Тоа не е приватна сопственост на победничката партија или коалиција. Тоа е одговорност со која што нас не градира да бараме да влеземе онаму кај што сме тргнале, тоа е евроинтеграцијските процеси. Тоа е систем на сврзани садови. И затоа замолувам, како правник, како колешка со колега, да го одговорите претходното прашање на претседателката Мизрахи, затоа што сакам да ве разберам. Благодарам. Благодарам, колешке. Повелете.